Откупот на тутун од Струмичкиот регион се одвива нормално и со предвидената динамика и досега се откупени околу 90% од договорените количини, а постигната е просечна откупна цена од 225 денари за килограм, што е за 15 денари повисоко од лани, информира Маријан Трајков од Сдруженијето на тутунопроизводители Басмак од Василево, а пренесува Мија. Очекува до крајот на откупната сезона, која законски завршува на 15 март, да се откупат и преостанатите количини тутун од ланската реколта. Очекувавме дека ќе има посла прод во споредба со 2018-та на топлите есенски денови и му возможија на тутунарите да соберат тутун од нивите и затоа повторно имаме околу 2,5 милиони килограми тутун. Според Трајков, одделни проблеми кои се појавија пред известно време со откупот на тутуно се должат на несоодветно сортирање и мешање на класите од страна на производителите, но сега овие проблеми се надминати. На крајот рече дека со досега постигнатата просечна цена од 225 денари се отвариле предвидувањата на Басмак дека заедно со субвенциите тутунарите може да добијат и до 300 денари за предаден килограм тутун. Лани тутунот беше засаден во Струмичко на површина од околу 1200 хектари. Од петте компании кои вршаат откуп во овој дел од државата беа пополнети околу 2400 евидентни листови.